Лидерите на иницијативата Отворен Балкан на 7 и 8 јуни на средба во Охрид, фокусот ќе биде насочен на туризмот и културата, најави премиерот Ковачевски. Потребна е поголема вклученост на жените во претприемништвото и креирање туристички производи. Одржан локален форум „Улогата на жените претприемачи во развојот на туризмот“. Започна мониторингот на состојбата на црквите и манастирите во Охридскиот регион. Врз основа на наодите од мониторингот ќе бидат дадени и препораки и насоки за потребните идни заштитни и превентивни интервенции. Нуркачи од Нуркачкиот центар Амфора од Охрид учествуваа на еколошка акција за чистење на цврст отпад што се одржа во Дубровник. Соработката меѓу Охрид и Дубровник продолжува, велат од центарот. Времето утре променливо облачно со температура од 12 до 27 степени. Следете една минута вести на Охрид Ньюс.